Сметаме дека поддршката за медиумите треба да се изработи со вклученост на сите и да се води од начелата од јавниот интерес, односно подобрувањето на состојбата во медиумите, да има една цел: подобри услови, професионално известување преку уредувачките политики кои ќе бидат независни од политички, партиски или владини влијание. Затоа бараме одложување на постапката за амандмани на овој закон, која е започната во Собранието, и инсистираме на јавни дебати со сите чинители, кои искрено можат да понудат многу подобри решенија. Потсетуваме дека делегацијата на ЕУ исто така има интерес и тековна активност за техничка помош преку која имаме можност како држава да имаме еден од најдобрите медиумски закони во регионот. Потребно е да се искористи оваа можност, а не на ваков нетранспарентен начин да се минираат заложбите на ЕУ и на новинарските и медиумските еснафски организации кои имаат искрен пристап да дадат свој придонес. Ги повикувам пратениците на Собранието на Македонија на свесност и на разум, затоа што последиците од нивните избрзани постапки можат да ја вратат Македонија многу години назад, кога во сите меѓународни извештаи медиумските слободи беа оценувани на исклучително ниско ниво.